Фудбалерите на Брегалница ја победија екипата на Шахтор Донецк до 21 година со резултат 3:1 во рамките на подготвителниот натпревар кој го одиграа во Анталија, Турција. Знаете сите дека Шахтор Донецк е секоја година учесник во Лигата на шампиони. Едно големо искуство за нас, постигнавме добар резултат, меѓутоа тоа во овој дел од подготовките не мора да значи ништо, значи нас ни беше важно само да имаме силен противник и целта е постигната. Штипските сини до крајот на подготовките, односно до 14 февруари, ќе одиграат уште три натпревари. На 8 требаше да играме со друг противник, меѓутоа сега противник ќе ни биде романски второлигаш, а на 11 останува истиот противник Насаф од Узбекистан и на 14 се преговара со една екипа од, исто така, мислам дека од Казахстан, меѓутоа ќе се знае точно дали ќе се договори тој натпревар. Илиевски додаде дека сите фудбалери се во стројот и се подготвени за наредните натпревари, кои се од важно значење за темпирање на формата за пролетниот дел од сезоната.